Неизбежно беше заедно со нашата амбасадорка тука во Париз, Франција, да поразговараме и околу политиката, околу дипломатијата, но и се разбира меѓународните односи. Освен за културата и за се она што представува културна соработка и размена, заедно со нејзината екселенција Јадранка Чаушевска-Димов, имавме можност да поразговараме и за овие работи кои што се однесуваат токму на политичките односи, билатералните односи, но и патот на Македонија кон членството во Европската Унија, дополнително руската инвазија на Украина, но исто така и мерките околу пандемијата. Останете и со ова интервју. Почитувана амбасадорка Чаушевска-Димов, ви благодарам што извоивте време да бидете дел од Студио 10 на Телевизија 24 и за тоа што токму за ова интервју ќе имаме можност да поразговараме за неколку работи кои што се поврзани и за самата Франција, на дворешната политика на Франција кон прашањата се разбира за руската инвазија на Украина, во однос на мерките и пандемијата, но и дополнително за се она што представува и билатерални односи помеѓу Македонија и Франција, но се разбира ќе завршиме и со делот за културната соработка и размена. Благодарам за интересот и поздрав за вашите гледачи. Ајде да започнеме во делот на однос на мерките за пандемијата. Светот е веќе глобално село и со оглед на тоа дека веќе сите правиме исти муавети како за пандемијата, така за руската инвазија на Украина, каде и да сме. Но каква е ситуацијата тука? Ние забележавме дека кога пристигнавме во Франција, одредени мерки веќе беа и олеснети, така што како е сега? Знаете што, Франција, како и сите земји во светот, беше соочена со пандемијата. Во изминатите две години беше една од државите кои држеа и воведуваа доста рестриктивни мерки внатре, со еден исклучок, а тоа беше училиштето. Во Франција, во изминатите речи се две години, многу малку училишта го прекина образовниот процес. И председателот Макрон и владата на Франција се посебно горди на тој, да кажам, успех. Од 14 март, практично од минатиот понеделник, мерките внатре во Франција се драстично намалени, значи веќе не се носи заштитна маска, освен во јавниот превоз, и веќе не е потребен вакциналниот сертификат, вакциналната пропусница за влез на јавни места, повторно со неколку исклучици како болници, стари домови за стари лица, меѓународен и меѓународен и меѓурегионален транспорт. Меѓутоа да еве за вашите гледачи да потврдам дека условите за влез во Франција не се променети. Значи истите што беа воведени на 14 февруари годинава како земја која спаѓа во протоколовата зона, условите за влез се инатаму на сила. Дали почнува да се враќа животот во Франција, Париз особено, со оглед на тоа дека во другите места може би е поинаку, но особено живоста на Париз, и културните настани кои што беа во текот на изминатите две години сведени на минимум, но овој пат веќе и работите се менуваат, гледаме дека и почнуваат одеднаш да се будат сите работи. Абсолутно, имаше во неколку наврати по подолги периоди кога практично ништо не работеше во Франција. Имавме на самиот почеток на кризата првите рестриктивни мерки го ограничуваа на стриктен минимум движењето. Значи можете само да излезете надвор од домот, да набавите основни прехранбени продукти, да отидете во болница, на лекар и до аптека. И тоа беше све. И во периметар од еден километар од домот каде што живеете, максимално беа применети мерките за работа од дома. Културните институции беа затворени. Париз како Париз се сведе на својата прекрасна архитектура, го изгуби комплетно својот живот. Веќе се враќаат туристите, Париз не е тоа што е ако ги нема туристите, се враќа живоста, таа е веќе со една нова динамика добри два месеца, да кажам некој после божитните празници, и мислам дека полека се враќа духот во Париз. Иако црниот облак што се вика Украина, реално ги заближува сите Французи. Да, одличен повод ми дадовте за следното прашање кое што ми е планирано. Значи, што е тоа што прави Франција по однос на Украина?
Бидејќи вклученоста од нивна страна е огромна, особено од страна на претставателот Емануел Макрон, и Франција како земја кон ова прашање кое е постојано будна и постојано реагира и следи. Вака сега, Франција е земја членка на Советот за безбедност на Обединетите нации, земја членка на Г7, земја членка на Европската унија и председавач со Европската унија, земја членка на НАТО и така натаму да не бе. Франција значи е земја која е креатор, иницијатор и координатор во случај со Европската унија на сите мерки што ги превзема меѓународната заедница против руската војна агресија врз Украина. Во оваа улога посебно се истакнува францускиот претседател Емануел Макрон, кој од почетокот на својот мандат постојано подвлекуваше дека дијалогот со Русија треба да се одржува, да постои, да се одржува, да биде цврст, но да биде континуиран. Тоа е еден од лидерите, европските лидери, па и светските лидери, што е секојдневно во телефонски контакт со претставателот на Украина Зеленски и што се уште одржува, да кажам, еден постојан диалог со претставателот на Руската Федерација Путин. Според оно што го знаеме јавно, од нивната последна средба 7 февруари во Москва, едно 9 пати се имаат слушното телефонски, разговорите се веќе стандардизирани на час и половина. Најголем дел се набарање на францускиот председател и честопати тој е лидерот што ги пренесува пораките од Зеленски по Путин, еден вид на медијатори. Апсолутно држи до тоа дека диалогот треба да биде присутен. Не изразува оптимизам, меѓутоа неговиот оптимизам се состои во тоа што се додека има дел, има разговор, има можност да му се јави на претседателот Путин, ништо не е изгубено. И како што самиот пред некој ден во едно телевизијско интервју рече, едно мало ситно нешто да добиеме од него, тоа е успех. И оно што е многу важно за претседателот Макрон, и тој го повторува самиот како и министерот за надворешни работи, што во овој момент постои исклучително единство меѓу европските партнери и меѓу сојузниците, одлуките се носат брзо, одговорно и има една реактивност од страна на Европската унија и НАТО која до сега не постоела. Тоа е нешто за кое што претставателот Макрон го заговара веќе од самиот почеток на неговиот мандат, неговиот познат говор во Сорбона, септември 2017 година, каде што се заложи за поголема европска автономија во многу сектори, во многу домени. Ете, тие барања сега веќе стануваат реалност. Исто, денешната реалност ја доведува во ситуација Европа да мора да дава еден заеднички автономен одговор на оваа криза, во доменот на одбраната, безбедноста, енергијата, земјоделието и така натаму. Тие се посебно горди на единството што го постигна и го има по однос на оваа прашање. Сметате ли дека Европската унија е одлучна за ова прашање? Односно, дали сплотеноста е како порано што беше, со оглед на тоа дека и имавме тука и ставови, но дали Европската унија е така сплотена и одлучна како на времето по однос на ова? Знаете, тоа се одлуките во рамките на Европската унија се веројатно секојпат тешка битка. Оно што е битно е крајниот резултат. Во однос на ова прашање, до сега европските лидери успеваат да донесат едногласни одлуки. Дискусиите што и претходат секако не се лесни, се долги, но крајниот резултат е тоа. Единство кое јасно се демонстрира како во однос на санкциите кон Русија, така и во однос на помошта што Европа може да ја обезбеди на Украина. Деновите следат дека медиумите се поприлично окупирани кога станува збор за
прашањето на руската инвазија на Украина и од оно што успеав јас да забележам и анализите кои ги прават, постојано информациите и известувањата кои ги имаат за Украина. Дали француските граѓани се исто така окупирани со ова прашање, односно со надворешната политика? Француските гледачи воопшто, еве ќе се споредам со гледачите во нашата земја, не се интересираат генерално за надворешната политика. Вие на главните телевизиски канали, во ударните вести, ретко кога ќе видите теми од надворешната политика. Тоа е факт и беше факт се до војната агресија на Русија во Украина. Од првиот ден до денес, вие на сите главни канали, две третини од вестите се веќе посветени на оваа тема, а оние телевизиски канали кои имаат, да кажеме, 24 постојани вести, банерот Breaking News се уште стои. Дебати, анализи се водат постојано. И она што може да се види во тие анализи и во репортажите што ги прават овие телевизии, французите, граѓаните овде се навистина сериозно задржени и овој пак навистина е сериозно заинтересирани што се случува во Европа. И можам да ви потврдам дека има една огромна мобилизација за обезбедување помош за Украина, како и за бегалците што доаѓаат во Франција. Какво влијание врши руската инвазија на Украина врз секојдневниот живот на француските граѓани? Например, во однос и на горивата, во однос на енергетиката, на енергетската криза, на струјата. Например, еве, последно знаеме дека и викендов француската влада и донесе нели одлука која тежи 2 милиарди евра и во однос на попустот кој што им се нуди на граѓаните кои ќе точат гориво на бензинските станици, државата тоа ќе го покрива. Потоа енергетската криза, малку повеќе да ја разговараме, почнувајќи од пандемијата, па наваму, пандемијата некаде во својот залез, но пак од друга страна дојде и кризата во Украина. Може да ја потврдам дека во ништо не се разликуваат од земјите во Европа и нито од нашата земја. Значи, да се вратиме малку наназад во пандемијата, Франција, да кажам, многу коректно се справи со последиците, зборувам на економски план, иако првичните грижи беа огромни, Франција беше еден од иницијаторите за носењето на Европскиот пакт за обнова, економска обнова од пандемијата. И да кажам негде, пандемијата се уште трае, и официјално и реално, меѓутоа, откога се намалија мерките и резултатите што ги видовме минатата, по крајот на минатата година, на пример, во Франција, нивото на невработеност достигна историско рекордно ниво. Значи, намалено е последните 15 години толку ниско ниво на невработеност немало. Меѓутоа, последиците, инфлацијата се чувствуваше, веќе почна да се чувствува негде од есента минатата година. Не толку како во дел од европските држави, затоа што енергетски Франција е доста автономна, ја има таа цивилна нуклеарна енергија која драстично вие врз крајниот резултат. Меѓутоа, со избунувањето на војната криза, веќе работите драстично се сменија. Французите го чувствуваат тоа во потрошувачката косничка и особено во користењето на енергенците, затоа што Франција е држава во која што приватното возило, односно возилото, автомобилот се користи многу и за работа и за во приватниот живот. Париз е исклучок, каде што има и големите метрополи, каде што има одлично решен јавен транспорт. Меѓутоа ви имате семејства кои живеат во мали места, кои што децата ги носат со приватен автомобил, леп купуваат со автомобил и така натаму. И црвената психолошка линија од 2 евра по литар за гориво, било кој вид, веќе беше помината. Тоа беше знак дека
веднаш ќе мора да се реагира затоа што едноставно ситуацијата станува неиздржлива. Уште есента, негде октомври, ноември, француската влада поплафонира, ја плафонира цената на, на газот и тоа мислам дека ќе трае негде до јуни, до јуни годинава, такви, такви беа правичните предвидувања. Од 1 април ќе се воведе мерка која беше донесена минатата недела е тоа да се по 15 центи ќе се враќа на по литар на секој потрошувач и пред 10-тина дена, неполни 10-тина дена председателот Макрон најави сет економски мерки за помош на домакинствата, на поединците и на предпријатијата и вчера премиерот Кастекс го обелодени тој план кој обезбедува и кој е вреден 26 милиарди евра и кој обезбедува помош за поединци, за домакинства, за предпријатија, средни, мали, големи, во повеќе сектори. Значи, тука се земјоделието, иако Франција е самостојна земјоделски, сепак зависи многу, например, од увозот на храна, храна од, за животните од Украина. Франција е прв работувач во Русија. Значи, тој импакт секако ќе падне и на грб на француските граѓани. Риболовот, увозот, извозот практично на овие производи е засегнат. Во многу, многу сектори и особено поединците се засегнати со, со случувањата на економски план. Санкциите имаат своји реперкусии и, и во овој дел. Дали е Франција зависна од рускиот газ? Како што се земите од источниот блок на Европа, бидејќи знаеме дека тоа е и сериозно прашање во однос на европските држави, па и за нас само особено Франција, дали има зависност? Франција е не толку, едва 20% зависна од рускиот газ, многу помалку од, од Германија. Меѓутоа, во овај, во одговорот на ова прашање настапува заедно со земите членки, каде што имате земји кои се и 100% зависни од рускиот газ, така сега за сега не смета дека треба да се преземе таа мерка да се забрани конкретно увозот на руски газ. Каков е ставот на французите во однос на украинските бегалци? Франција е една од главните помагачи на Украина, последно еве околу помагањето со креветите за пациентите и повредените кои што доаѓаат од Украина. Но и дополнително прашањата на мигрантските политики може би се абсолвирани, но во светот пак, се извинувам, имате диаметрално различни ставови околу, околу украинските бегалци, знам дали делот и околу прифатните центри и слично. Франција е една од земите која подготви и многу брзо реагираше околу обезбедувањето и доставувањето на хуманитарна помош. Тука да кажам и дека францускиот амбасадор и француското дипломатско представување и натаму е присутно во, во Украина. Мислам дека единствениот францускиот амбасадор е единствениот амбасадор од земјите G7 кои се уште се на терен и тоа практично со тоа француската држава сака да покаже да го покаже својот интересот на вистина да помогне и конкретно. Пред првата помош се состоеше од скоро 30 тони хуманитарна помош, ја кои многу шатори, болнички кревети, медикални лекарства. Подготвија е около 2,5 милиони дози јод, кои ги доставија до, до украинските власти. Исто така, по актуелните пресметки, Франција е подготвена да прими околу 100.000 украински бегалци. Веќе една група се стасани во, во Франција, затоа од Макрон предвадена во посет еден прифатен центар. Прашањето за имигрантите во Франција не е ново. И е прашање кое што секојпат ги преокупирало, особено француските избирачи, и веќе како што знаете, Франција е во, во изборна кампања практично. И прашањето
како такво се појави уште на почетокот на септември, октомври, во, да кажеме, пред кампањата, пред председателската кампања, од страна на сите кандидати кои тогаш пројавија интерес да се кандидираат и особено од десните партии. И тоа е прашање кон кое постои голема поделеност во француското општество. И овој пат украинската криза направи малку поинаков помак, да кажеме. Немаше никаква двојба, ниту дискусии околу тоа дали треба да се примат украинските бегаци. Последните анкети кажуваат дека речиси 80% од француските граѓани се за прием на бегаци. Војната е на европско тло, војната е пред вратите на Франција и никој не го доведува прашањето, не го доведува прашање приемот на бегаци од Украина. Со сместување, со продолжување на образованието на децата, со нудење на медицинска помош. Дури и оние председателски кандидати кои се со крајно десна провиненција не изразија поинаков став од тоа. Дали Макрон е новата Меркел во Европската унија, односно во политиката на Европската унија, бидејќи се истакнува веќе во своето работење како лидер, особено послободниот простор, ако можеме да го наречеме, кој го остави Меркел како лидерка на Европа, како многу пати беше и назначувана од страна на медиумите. Од тука оно што е видливо е дека председателот Макрон во својот веќе 5-годишен мандат е многу активен на меѓународната сцена и еден од неговите приоритети беше да врати Франција на меѓународната сцена. И канцеларката, поранешната канцеларка Меркел му беше партнер во тоа. Сега се наместија коцките така да Европската унија, Франција председава со Совет на Европската унија и самата таа позиција му ја отвара таа улога да мора да координира и да биде лидер во носењето одлуки по сите важни прашања, и секако за најважното во овој момент е кризата која се случува на европско тло. Тој заговараше од самиот почеток на својот мандат силна Европа, една Европа која ќе има стратешка автономија во одбраната, во економијата, Европа која ќе има свое место наспроти останатите сили во глобален план, и сите негови активности кои водеа кон тоа сега добиваат смисол. Да, ги спомнавте изборите, кои се очекувањата од нив во април? За очекувањата зборуваат анкетите. Кампањата е, како што веќе еднаш ќе кажав, одамна почната. Во овој момент веќе се завршени поднесувањата на барањата и во трката за председателски избори се влезени 12 кандидати, меѓу кои и актуелниот председател Емануел Макрон. Тој беше последниот што ја официализира својата кандидатура, практично ден пред законскиот истек, затоа што тоа е прво пракса на сите досегашни председатели кои оделе во на реизбор во втор круг, и затоа што навистина очекуваше дека ќе се заокружи менаџирањето со кризата со ковид. Не очекуваше дека никој не очекуваше дека ќе дојде до ваков историски момент трагичен на тлото на Европа, зашто тоа малку го закочи во задоцни во пријавувањето на својата кандидатура, затоа што е многу тешко вие потоа да балансирате кога сте председател и треба да носите многу важни одлуки во рамките на Европската унија, во рамките на НАТО, и кога сте кандидат-председател, така што еве денеска во
15 часот тој официјално ќе представи својата изборна програма. Предзадувањата кажуваат актуелни последни анкети дека тој е во предност, негде 30%, 31% од гласачите му даваат доверба. Во првите пет се и Мари Ле Пен, која веќе се доближува до 20%, негде 19,5-20%. И трето, четврто и пето место, деновиве постојано флуктуира, се кандидатката на републиканците Вали Пекрес, Ерик Земур и Жан-Люк Меланшон, кој е лидер на Франција непокорна, Франсен Сюмиз, со доста лева, крајно лева ориентација, тој е утрово изби на трето место. Што значи тоа за Македонија? Согледувајќи ги сите можности, колку овие избори се важни за нас и зошто? Видите, сега, избори, председателски избори во земја која има председателски систем и во земја која е, значи, земја членка на Совет на безбедност, земја членка на Европската унија, земја членка на НАТО, земја членка на сите меѓународни организации, лидерите по светски рамки, е важно за сите. И од тој аспект е важно и за нас. Меѓутоа, не би навлегувала во анализи од овој тип. Тоа е важен демократски процес што се случува во Франција, кој каков и да биде резултатот, а за тоа ќе одлучат француските гласачи, ние ќе мора да го прифатиме. Каков е сегашниот став на Франција кон Македонија, на патот кон Европската унија за членството, бидејќи постои некоја притаена загриженост, ја нарекувам притаена загриженост кај нашите граѓани по најавата за забрзаниот процес на Украина на патот кон Европската унија, кој што се споменува често. Ставот на Франција во однос на проширувањето и на членството, отпушувањето на пристапните преговори за Северна Македонија во Европската унија не е променет од март 2020 година. Чи подавањето на зеленото светло на Европскиот совет во март 2020 година, Франција јасно кажа дека по завршувањето на успешните реформи, земјата абсолютно треба да ги започне час поскоро преговорите со Европската унија. Тој став е повторуван за време на сите средби, на високо, на највисоко ниво. Тој став е јавно објавуван од страна на Министерството на надворешни работи и тој став е повторен и не е променет до ден денес. Во однос на вашето прашање околу сега новата ситуација што се создаде со Украина, јас би се надоврзала на последната изјава на председателот Макрон, која даде по завршувањето на конференцијата во Версај минатата недела, каде што го прашаа за ставот на Франција и на Европската унија околу барањето за брзо членство на Европската, на Украина во Европската унија. Тој во одговорот кажа дека не смее да се заборави дека земјите од Западен Балкан веќе со години го бараат тоа членство и дека станува збор за земји кои се, сами го кажа тоа, фрагилни од геополитички аспект. А на украинскиот народ со оваа конференција, со заклучоците кои се донесува, од срце им е пратена политичка порака дека тие се во Европа и дека Европа ќе биде со нив максимално што може. Тоа е еден вака дипломатски одговор кој многу јасно кажува дека Франција и не само преку оваа порака и до сега, и особено председателот Макрон, го разбираат значењето на членството на Северна Македонија, запрошувањето на преговорите за членство на Северна Македонија во Европската унија и оно што ние од секогаш сме го повторувале и го кажуваме, значењето од безбедносен аспект, геополитички аспект за Европа. Сега едно прашање кое може би не е директно за вас, но ќе ми го одговорите, во тоа сум сигурен. Бидејќи на дневна основа, на дневно ниво работам со гледачите кај нас во телевизија 24, постои едно верување дека Франција
е историски непријател на Македонија, особено на патот кон Европската Унија. Дали е така? Веројатно, треба да се обидам многу дипломатски. Да ви... Затоа е реков. Но ќе се обидам и да бидам искрена и да навистина да споделам едно, едно мислење кое мислам дека е издржано. Не е ново, сваќањето дека Франција малку се држеше, не дека не го сакаше Западниот Балкан, туку се држеше едноставно по-настрана во изминативе 20 години. Реално е дека по завршувањето на конфликтите, така да кажам, кои ги конфликтите, војните кои беа на овие простори, од пред 20 години Франција некако, ја би рекла, джентлменски им гостапи просторот на Германија, на Австрија. Та имаше други приоритети, да кажеме, Африка и така натаму. Едноставно, не дека не го сакаат Западниот Балкан, не ја сакаат нашата држава и така натаму. Едноставно, не гледа економски интерес, не гледа, не го согледуваа геополитичкиот интерес. И Украина линија беа навастани и од останатите приоритети во надворната надворешна политика. Мислам дека нема да претерам ако кажам дека со доаѓањето на власт на претседателот Макрон работите драстично се сменија. Веројатно многу гледачи во момент ќе помислат на така нареченото француско вето што тогаш по 2019 година го даде Франција на нашето членство во барање за окошување на преговори членство во Европската Унија. Претседателот Макрон е првиот претседател кој го свати значењето, геополитичкото значење на земјите од Западен Балкан за Европа, па и за Франција. И тоа на некој начин го официализира, е така да кажам, со една стратегија за зајакнато присуство на Франција во Западен Балкан, кое ретко кој го свати како сериозно. Да не кажам, не е тајна дека многу ми напомисли, аха, сега ова е некаква замена, сега французите... Не. Францускиот председател се држи максимално до оно што го има кажено во таа стратегија за јакното француско присуство во Западен Балкан. А секвенцата околу новата методологија, тоа е моето толкување, му беше нему потребна не нас да не забави, колку што му беше потребна за да ова прашање еднаш за секогаш го расчисти со својот електорат во Франција натре, кој традиционално е против проширувањето. Или, еве, нека не биде против, ама не е за. Или се плаши, или е нешто што, ако не мора, баш и не мора да се случи брзо. Откако кажа, го преточи тоа на своите избирачи, на францускиот народ, гледате, со ова нова методологија, ние прво на граѓаните од земите, аспиранти, им кажуваме дека тој процес, ако ги завршат реформите, ќе биде успешен и брз, а своите на своите гласачи, на своите граѓани им кажат, знаете, условите сега што ги даваме се строги, но чесни, праведни и немојте да се плашите од немојте повеќе да се плашите од проширувањето. Јас така гледам на таа нова методологија. Таа беше усвоена, ние ја поздравивме, тоа е гаранција и дека за нашите држави и за сите земји и аспиранти кои започнал кој не започнал, у него започнал процесот на преговарање, е важен и од тогаш па наваму Франција нема веќе задршки во однос на тој процес и можам да ви кажам на моите средби во Сенатот, во Националното собрание, со представници на локалната власт, со граѓаните. Таа тема веќе не е табу, проширувањето веќе не е табу тема во Франција. Мислам дека тоа е апсолутна заслуга на претседателот Макрон. И последниот доказ
дека Франција и председателот Макрон гледаат многу сериозно на прашањето за прием на земјите од Западен Балкан во Европската унија, е конференцијата која е закажа во рамките на француското представање со Европската унија во јуни. Чи Франција организира отворена конференција која ќе зборува за земјите од Западен Балкан. До сега тоа се нема случено и го тоа го организира во рамките на своето председавање. Мислам дека поголем доказ од промената на тоа, на таа политика кон нашите земји немам. Да, какви ни се дипломатските односи со Франција, вака директно дипломатски, значи баш ме интересира. Дипломатски најкоректниот одговор би бил во континуиран подем во последните 4 години, за кој што можам да зборувам. Тоа е особено видливо во политичкиот диалог, но и во многу сегменти од билатералната соработка. Политичкиот диалог доби нова динамика, но доби и нов квалитет. Кога зборувам за динамика, мислам на веќе редовни средби на високо и на највисоко ниво, на кои се разговара отворено, пријателски, конструктивно. Со француската страна разговараме како партнери и сојузници. Тука има едно големо поместување во квалитетот на диалогот што го имаме со земјава. Пред малку ја споменав стратегијата за поголемо француско присуство на Франција во земјите Западен Балкан и во нашата земја. Таа подразбира и економски, зајакното економско присуство. Ние минатата година подпишавме договорот со Француската агенција за развој, со АРТ, која веќе присутна во, речи се, во сите земји од Западен Балкан и која, например, отвара големи можности за поголемо француско присуство во неколку сфери, како што е зелената агенда, тука имаме транспорт, еколошка транзиција и така натаму. Ние веќе и без АРТ имаме една голема француска инвестиција, тоа Акио Енержи, кој ќе градат еден од најголемите соларни паркови тука на Балканот, која е гринфилд инвестиција вредна од 270 милиони евра. Имаме постојани средби. Знаете, минатата година некако како да ја направивме апотеозата, ја започнавме со официјалната посета на министерот за надворешни работи Бујер Османи и средбата со неговиот француски комолог министерот Жан-Ив Ледриан, министер за Европа и за надворешни работи. И во таа пригода, меѓу другото, и малку ја освежувме, збогативме после подолга пауза билатералните договори, подпишавме 3 договори, тоа што е за со АФД, значи со агенцијата, Француската агенција за развој, за соработка во филмската копродукција, имавме една донација за соработка со Министерството за внатрешни работи, околу оружје и така натаму. После тоа беше посетета на тогашниот премиер Зоран Заев, кој се случи во јуни месец и средба со председателот Макрон. Потоа имавме неколку размени политички консултации на оперативно ниво на Министерството за надворешни работи по политички прашања и по прашања од ЕУ агендата. И годинава ние ја започнавме со работна посета на подпредседателот на влада задолжен за европски прашања Бојан Маричич и министерот за надворешни работи Бујар Османи, на кој беше прва посета по формирањето на владата, се разбира, после она во Софија, и меѓу првите посети во рамките на француското председавање со ЕУ. Емисијата ја започнав, амбасадорке, со културата, така што сакам и на тој начин да ја завршам. Како сте задоволни од нашата културна соработка и размена која што ја имаме со Франција, и ја имаме, каде што и наши уметници од кај нас тука, но и нашите уметници кои живеат во Франција, и од таму ваму, и од тука. Гледам дека и често ве посетуваат уметниците и културните работници во амбасадата, според социјалните мрежи кои ви ги следам, на кои сте активни доста. Така сега, јас не можам да бидам задоволна, затоа што здравствената криза и ковидов на вистина
има импакт врз моите амбиции и... Во најлошото време бевте дел во Париз. Како што видовте, амбасадата располага со соодветен услов, услови за едно многу достоинствено представување на нашите уметници во Франција. 2020 година ние сите проекти кои ги планиравме и ги договоривме и кои се најголем дел беа финансирани од погодишната програма на Министерството за култура, бевме приморани да ги одложиме. И тоа е една година и половина изгубени во овој сегмент. Еве и вчерашното, јас можам само да споделам со вашите гледачи на големо задоволство што вчера присуствував на изворениот настап на Скопје танцовиот театар во исклучителната театар, исклучително реномиран театар по Париз, тоа е Пале Шајо, кој патен вечерва и утре ќе се прикажува. Тоа е една од изведбите што треба да бидат и беа планирани, мислам, уште пред година и половина. И многу сум сретна што еве тој проект се реализира. Минатата година, повторно поради кризата, успеавме, и затоа сум навистина многу горда и вашите гледачи сигурно беа запознати, го направивме честувањето по повод 100 годишнината од одредењето на Блаже Конески во УНЕСКО, кој беше до последен момент неизвестно, меѓутоа успеавме да го реализираме, одеше лајвстриминг, немаше гости, меѓутоа еден проект на кој сум посебно горда. И првата пригода кога можевме веќе со ковид пропусници да примаме гости, ја организиравме изложбата на нашиот уметник, професор доктор Тони Брасич, што беше изложба на цртежи, од која сум исто така задоволна, затоа што за време на отварањето видов дека нашата публика е жедна да желна и жедна за вакви настани. И еве во наредниве 6 месеци веќе имаме два проекти кои се договорени по повод 24 мај, денот на всесловенските просветители Свети Кирил и Методи, ќе имам настап на камерен оркестар во Солипсе, и во јуни планираме една изложба на македонската уметница Александра Ристовска. Така да, во ова веќе имаме два настапи. Овој период на изолација малку не закочи околу барањето и отварањето нови иницијативи, меѓутоа повторно се враќаме во колосек. Работиме доста и на обезбедувањето една малку по конкретна соработка меѓу нашите институции кои се занимаваат, и француските реномирани институции кои се занимаваат со заштита на културно наследство, имаме потреба од тоа. Работиме и на други проекти, се надеваме дека актуелните настани нема повторно да влијаат во овој сегмент. Да, морам да ви се заблагодарам за издвоеното време на вистина и за тоа што имавме можност еве повеќе од 40 минути да разговараме токму на овие значајни прашања и за тоа што бевте наша гостинка во студио 10 на телевизија 24. Благодарам уште еднаш. Јас ви благодарам на вашиот интерес и благодарам и поздравувам вашите гледачи. Ви благодариме што бевте дел од ова специјално издание на Студио 10 од Париз, Франција. Се надевам дека уживавте во материјалот кој ви го подготвивме и да се надеваме дека имаме повторно други можности да можеме да одиме некаде надвор и при тоа да ви пренесеме се она што е од наш и ваш и заеднички интерес. Пријатно!